Ние сме за да следиме и за да реагираме. А кои сега ќе ги исплати платите од стечената маса? Е, јас сега нема да ви кажувам кои се ветуваше. Како ќе се исплатят и дека ќе се исплатят платите, меѓутоа наводно ќе бидат депонирани некакви средства од не знам кој за спроведување на стечајната постапка и дека од тие средства нешто ќе се искористува и за исплата на плата, затоа што работниците поставија ултиматум. Ако нема плата до петок, тогаш други мерки. Кој може да ни каже кој е тој кој што ќе плати, ќе... Исплатја плата? Дали банките ја превзимаат и таа обврска? Да. Не, банките официјално не ја превзимаат таа обврска, затоа што тие во стечајната постапка немаат обврски. Меѓутоа, како? Обврски, во стечајната постапка? Не, кои се тие што рековте ветиле? Знаете што, сите ветуваја дека работниците нема да им биде ништо закинато и дека на време. Сите, бидејќи знаете вие со кого све ние комунициравме во овој период како синдикати, како работници вработени во ФЕНИ, почнувајќи од владата, преку банките и така натаму, и заинтересираните инвеститори и сите други. И сите ветуваја дека работниците секако нема да бидат оштетени. Сега ние сме за тоа да ги држиме за збор. Верувате дека до петок ќе бидат исплатени делот за снаги? Задутре е петок. Не е далеку. Кои што ги спомнавте до петок, што може да се преземат? Знаете што, сега веќе се знае на работниците кои мерки им стојат на располагање. Ако нема плата до петок, ние треба да лоцираме кај може најбргу да ја добиеме таа плата. Се заканија дека дури може да исклучат и печката. Работниците се заканија дека ќе почнат да ја намалуваат снагата, тие не може да ја исклучат печката, меѓутоа дека ќе почнат да ја уште повеќе намалуваат снагата со која што се одржува таа на топло, меѓутоа денес веќе имаме нова ситуација. Денес веќе настапува стечаен управник, тој е овластено лице, тој треба да се превземе соодветни обврски.